В сабота во пракса ќе се стави проектот «Поплучи го патот на солидарноста, паркирај и донирај» на Штипското јавно предпријатие Стипион. Настанот ќе се одржи на паркинг просторот пред Обштина Штип, а ќе се приклучат уметници, сдруженија, дечиња и солидарни и хумани граѓани и граѓанки на Штип, кои ќе помогнат во разубавување на паркинг просторите, од кои дел од средствата ќе се одвојат за солидарниот фонд. Паркинг местата на неколку локации во Централното градско подрачје во Штип ќе бидат различно обележани, согласно со креативноста на уметници кои хуманитарно ќе работат. На местата ќе бидат поставени соодветни табли со кои граѓаните ќе можат да ги препознаат хуманитарните паркинг места. На територија на Штип хуманитарни ќе бидат 131 паркинг место. За нив ќе се наплаќа 30 динари за првиот и по 30 динари за секој нареден час, а 20% од целата сума која ќе се собира по основ на ова ќе биде за хуманитарна акција. Граѓаните ќе плаќаат преку SMS порака на постоичкиот број, а на овие места нема да важат повластените месечни карти.